Утре ќе се одиграат натпреварите од завршницата на ФФМ Детската лига Југозападен регион. Во Кичево на теренот со вештачка трева во 10 часот ќе се соочат екипите на Кичево Јанг Тим од генерација 2011 во полуфинале. Два четвртфинални натпревари од генерација 2012, во 11 часот Еврофудбал против Кичево, а 1 час подоцна Ултра Кидс Ускана. Во генерација 2013 исто така два четвртфинални натпревари. Во 10 часот Ускана со Фер Плеј А, а пак во 11 часот Јанг Тим А против Академија Пандев Македонски Брод. Во генерација 2014 во 12 часот Next Level Б против Велозерими. Во Охрид, генерација 2012 од 16 часот Кора против Јанг Тим. Во генерација 2013 во Охрид исто така од 17 часот ќе играат Next Level А против Фер Плеј Б. Во генерација 2015 во четвртфинале од 16 часот Фер Плеј против Еврофудбал А, од 17 часот Јанг Тим против Карорман и во 18 часот Ултра Кидс против Next Level. Овие натпревари ќе се одиграат во сабота во Кичево и во Охрид. Во недела, исто така во Охрид на терен со вештачка трева, од 10 часот во генерација 2012 ќе се соочат Фер Плеј против Next Level А. Во генерација 2014 во 10 часот Еврофудбал ќе игра против АС Юнајтед или Јанг Тим, а пак во 11 часот Ултра Кидс против Фер Плеј. Во генерација 2016 во 10 часот Јанг Тим против Ултра Кидс, а пак во 11 часот Фер Плеј против Next Level. Спортска мрежа е медиумски покровител на завршницата на ФФМ Детската лига Југозападен регион.